Значи, оваа година, по јубилеен 10-ти пат, традиционално во наша организација, во организација на Детската амбасада за сите деца во светот, со седиште во Прилеп, за 500 деца на свечен божиќен ручек ќе се прослави Христовото раѓање, со почеток во 12 часот на Божик. И оваа година по седми пат на оваа прослава Детската амбасада за сите деца во светот го доделува престижното признание за општествена одговорност, Орден за носител на мирот. Оваа година ова меѓународно признание му го доделуваме на Акционерското друштво Фершпет од Скопје. Како што споменав, 500 деца од целата територија на нашата држава, на Република Македонија, на заедничка трпеза ќе го прослават Божик, денот на Христовото раѓање, и на таа заедничка трпеза ќе седнат деца без родители, деца на загинати бранители, деца со посебни потреби, како и истакнати деца на Детската амбасада. Децата се од Прилеп, ни доаѓаат од Скопје, Охрид, Ресен, Тетово, Струмица и Битола. Исто така, како во нашите програмски задачи и Конвенцијата за правата на децата за еднаквост на децата, а во интерес на нашето мото „Едно небо за сите деца“, на оваа божиќна трпеза имаме покането и деца од другите верски заедници, од исламската, католичката и еврејската заедница, кои заедно ќе се дружат и ќе празнуваат. На сите деца ќе им се доделат пакетчиња за слатки сеќавања на божиќниот ручек, за кои се погрижи нашиот градоначалник, градоначалникот на општина Прилеп, господинот Маријан Ристески. Божиќниот ручек ќе го благослови неговото високопреосвештенство, митрополитот Преспанско-Пелагониски, администратор австралиски новозеландски, господин Петар, а свеченоста ќе ја збогатат градскиот хор Мали ангели од Прилеп. За културно-забавниот дел ќе се погрижат наградените деца од Интернационалниот детски музички фестивал Ѕвездички од Прилеп. И оваа година имаме покането гостин од естрада за уште повесела забава на овој божиќен ручек, а тоа е македонскиот идол Христијан Тодоровски, кој веќе неколку години го слави својот именден со овие деца. Оваа година, покрај добитникот на Орден за носител на мирот, ќе има доделување на плакета за пријател на децата, за кој Детската амбасада за сите деца во светот одлучи да ги додели на најзаслужните, а тоа се неговото високопреосвештенство, митрополитот Преспанско-Пелагониски, администратор австралиски новозеландски, господин Петар, Млекара АД од Битола, Ротари клуб од Битола и Интернационалниот детски музички фестивал Ѕвездички од Прилеп.